Од почетокот на годината до 20 мај, територијалната противпожарна единица од Битола интервенирала 240 пати. Бројот на пожари годинава споредбено со минатата година е намален, вели командирот на територијалната противпожарна единица од Битола, Костадин Поповски. Тој додава дека единицата е подготвена за сите оперативни состојби на терен. Во однос на прошлата година мај 2019, далеку се намалија. Интересно е тоа што лани во месец март беа актуелни пожарите на отворен простор. До овен момент тие пожари се, можам да речем, минорни, без никакви значајни резултати. Единица за наше располагаме, ал тене единствена единица во државата, кој што имаме исклучиво специјални возила за шумски пожари, значи за терени. Јас се надевам дека со текот на времето имаме услови, значи, најважната работа, потенцијалот е зголемен, капацитетот е зголемен, кога имаш капацитет на јуса, може све да се организираш. При евентуални масовни пожари, како што знај да не зафати Битола, јас сум уверен, а и согласно законските акти, норми, обврски кои што ги имаат институциите, кои што се занимаваат во делот на сопонесувањето на пожари на отворен простор, значи како што Националниот парк Шумско, така и Макшелан, како и државните институции, дирекцијата, ќе си го дадат своето и ќе ни помогнат. Значи, ова да апелирам дека единицата е таа која ще е спремна да се вклучи само во првиот почетен удар. Но иако е намален бројот на пожари во споредба со минатата година, Поповски со апел до граѓаните да не се пали оган на отворен простор. Палењето на оган во на отворен простор е законски санкционирано, е кривично дело, значи кривично дело, и не им препорачува некој баш шујка на народната, кај ме најде баш мене, затоа што тоа е кривично дело, затоа што минималната казна за палење на пожари на отворен простор е 3 години. Значи, јас апел планирам како што ги немаме досегашните пожари на отворен простор, а тоа е благодарение на малената интервенција и движење низ полето. Јас се надам дека и ова година ќе продолжи во тој тем. Совеста ќе се зголеми, а и последните двете години мислам покажа тоа дека стварно ги немаме тој интензитет како што ги имаме интензитет од подоцнашните години. Моментално единицата располага со 39 пожарникари, од кои 31 во Битолската единица, а по 4 лица на припомош во општините Могила и Новаци.